civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. На кој начин недозволеното трговија со оружје е поврзана со организираниот криминал и организираните криминални групи, односно колку е неопходно оружјето во другите облици на организираниот криминал? Ке го почнам ова со една изјава на Ал Пачино од еден од филмовите на Америка, кој што е полицаец и вели униформата ја гледа секој, значката ја почитува некој, ама оружјето сите го почитуваат. Значи, оружјето поради своите карактеристики е составен дел на криминалните групи кои што практикуваат насилство во нивното однесување за да стекнат криминал и од таа причина за да бидат убојни, пробојни користат оружје. Тоа треба да се подразбере оружје во поширока смисла. Ние сега целиме кон малото и лесно оружје, меѓутоа исто така постојат и други облици на оружје, што зависи од профилот на криминалната група, од незината обученост и од целите кои што сака да ги постигне. Така што оружјето е составен дел или белег на некои од криминалните групи кои што практикуваат насилство. Меѓутоа, оружјето е исто така составен дел и на сите терористички групи кои што практикуваат остварување на нивните платформи, нивните цели. Така, на кој начин организираните криминални групи се поврзани со екстремистичките групи? Па не мора да се секоја организирана криминална група да е поврзана со екстремистичка група. Напротив, мал е бројот на криминални групи кои што се поврзани со екстремистички групи, помал број отколку што реално постојат организирани криминални групи. Така што тоа е исто прашање на нивниот субјективитет, што прават, кои се нивните цели, што сакаат да остварат и така натаму. Професоре, како стигаат до тоа оружје криминалните групи? Оружјето има своја историска традиција. Од таа причина е препознаено да се користи и за криминални цели. И до оружје се стигнува во секое општество. Прашањето е дали треба поголеми или помали напори да се стигне до оружје, мислам на нелегално оружје. И во таа смисла, која е цената што треба да се плати за да се стигне до оружјето? За жал, ние припаѓаме географски на регион кој што има вишок на оружје, поради конфликтите кои што се случуваат на крајот на 20 век. Меѓутоа, традицијата со нелегално поседување на оружје е подолга на овие простори, поради војните кои што се случувале. Првата светска војна, претходно останатите регионални војни действија, Втората светска војна и така натаму. Гледаме дека и денес и во многу уредени општества се наидува на експлозиви кои што заостанале од Втората светска војна. Значи, тоа само говори на порозноста на државите денес, дека имаат последици поврзани со оружјето од воените действија. Меѓутоа, Балканот е посебно интересен и во таа смисла заслужува посебно да биде истражуван, бидејќи со распадот на поранешна Југославија, кој што беше крвав, излегоа од магацините многу парчиња оружје кои што завршија, за жал, во криминалните групи. Згора на тоа ќе го додадеме и примерот со Албанија, каде што во 1997 година, во еден критичен период, исто така од воените магацини беа излезени надвор повеќе стотици илјади парчиња кои што завршија во, ајде да кажам, неовластени раце, во еден дел и кај криминалните групи. А оружјето има своја долга традиција. Тоа во наредните 100 години сигурно нема да се истроши или да исчезне. А имајќи во предвид дека во неовластени раце тоа е многу поголема опасност за средината, имајќи во предвид дека кај нас, особено кај одредени етнички ентитети, постои некоја култура за почесто мафтање со оружје. Тоа се состојби кои што, за жал, упатуваат на тоа дека проблемите со оружјето ќе стојат, ќе ги имаме пред себе, за жал, во годините пред нас.
Професоре, вие спомнавте за војните од Првата светска војна, од конфликтите во Балканот, но ние имавме и еден конфликт во Македонија во 2001. Дали сметате дека целото оружје од тој конфликт е предадено во надлежните органи или се уште постојат во некои криминални структури, кои што сега од таа паравојна, од војните формации сега премина во рацете на криминалните структури тоа оружје? Па никогаш оружјето во целост не постои пример дека е предадено од условно кажано неовластени раце во рацете на државата. Така што примерот од 2001 година кој што се случуваше со посредство на меѓународните сили и кој што има своја позитивна димензија, всушност покажа дека се собрани неколку илјади парчиња оружје кое што повеќе личеше на заостанато трофејно отколку на актуелно. Така да тука не треба многу да се мудрува и да се каже дека само символичен обем на оружје беше собрано. Јас ви благодарам, господине Стојановски, за вашите одлични одговори кои што сметам дека ќе ни бидат во корист и на нас и на пред се на институциите да се позанимаваат со нелегалното оружје, односно да ги најдат тие канали на криминалните групи кои што се занимаваат со нелегалното оружје. Доколку сметате дека уште нешто имате битно да кажете, а не го кажавте, повелете, ако не да ви се заблагодарам за одвоеното време. Ова е тема која што заслужува да се истражува од многу аспекти. Ова беше само символично вака разговарање во некои 8 до 10 минути со вас, кое што допре само до неколку актуелни аспекти. Меѓутоа, феноменот на малото и лесно оружје е навистина со богат, со широк аспект на прашања кои што треба да се истражува и да се дојде до одговор. Така што претпоставам дека ќе консултирате истражување и анализи на домашни институции, уште повеќе на меѓународни институции, на Центарот за кој што го следи оружјето во регионот, тоа е СИСАК Центарот во Белград, дека ќе користите и други анализи и ќе дојдете до подлабоки информации и сознанија за обемот, количината, предизвиците и опасностите од малото и лесно оружје. Тука особено сакам да реферирам на протоколот од Палермо, третиот протокол кој што се однесува за малото и лесно оружје и муницијата која што се користи, кој што всушност и најтешко беше донесен во споредба со останатите два протоколи, едниот за трговија со луѓе и вториот за кријумчарење мигранти, што само говори дека и денес во денешни рамки и оние држави кои што преферираат безбедност, демократија, всушност токму тие држави се најголем производител на оружје и најголем инкам во нивните буџети доаѓа од продажбата на оружје, секако по легални услови, легални канали, меѓутоа малку фали оружјето од легална да премине на нерегуларната патека. Така што ова е феномен кој што заслужува да биде темелно истражуван и секако да се придонесе за повеќе сознанија во општеството во однос на проблемите со малото и лесно оружје.